Добро утро од Лиле. Сега ќе ви покажам како да си направите брз сендвич за доручек или за вечера, ако немате многу време, со се она што го имате во фрижидер. Ќе ви бидат потребни кришки леб, значи можете, ако за повеќе правите повеќе, ако само за вас правите, значи доволни ви се две или зависно кој колку си јаде. Доволно е едно парченце маргарин, кулен, растителен кашкавал и шунка. Прв пат премачкуваме со маргарин, потоа редиме кулен, редиме шунка и на крај ставаме, значи, од растителен кашкавал. Тогаш кришката ја носиме во микробранова печка и некаде на 7 минути ја вклучуваме за греење и тогаш вадиме кога ќе се стопи самиот кашкавал, потоа се приметува дека кришките се готови, тоа е сендвичите, и ги сервираме. Многу се вкусни, лесни, едноставни и најбрз доручек што досега можете да си го направите. Кришките ги премачкав со маргарин, сега на ред е кулен. Редам по две парченца или зависно кој како си сака од кулен. Потоа редиме шунка, ова е подебелото парченце, ќе ставам едно тука, а овде ќе ставам пак две парченца шунка. Сега редам и од кашкавал. Тука ставам едно парченце, овде ќе ставам и две. Можете и повеќе, зависно кој колку си сака и како сака, значи, да му излезе и изгледа сендвичот, кој е многу вкусен, бидејќи кашкавалот се растопува и тогаш добивате прекрасен оброк. Сега ќе ги носам во микробранова, значи на 7 минути. Моите сендвичи се готови за доручек. Одлични се, се растопи кашкавалот и може да се служат. Изгледаат интересно и вкусно. Можете да си додадете кечап, мајонез, а како прилог ви предлагам кисело млеко, павлака или јогурт. Значи, сами одлучете што ќе си служите и јадете со нив. Убав апетит и поздрав од Лиле. Се гледаме во следното видео.